Епа, поздрав на сите, добре дојдовте назад. Каде? На каналот на Благадуша, многу нормално. Одиме јако, одиме жестоко. Се враќаме со видео, луѓе, со многу појаки видео од претходните, ќе видите зашо ќе се случува, иначе да, сигурно заприметивте, немам интро, а вие во коментар пишете дали да почнуваме вака, без некој интро да правам како што беа до сега, или да направам некој ново интро за оваа, да кажам, нова, така наречено нова сезона. Мислам дека би било добро да одиме без интро, така да вие напишете долу во коментар дали да направам интро или да не направам интро. Пред се, добре дојдовте назад, како што кажав, луѓе, кај сте бе? Кај сте бе? Денес ќе снимаме реакција на нашите хејт коментари или ти га така наречено реакција на најновите коментари на песната за хејтерите или како што вие ја знаете, Хејтеру драги, прими порака. Или, па ти ако сакаш и прими го порака, мене ми е гајле. Пред се да напоменам дека ќе има многу, многу скоро многу голем giveaway. За да бидете информирани за тој giveaway, заследете ме на Инстаграм, тука долу сите со мали, Стефан Благадуса, така да заследете ме на тој Инстаграм профил, каде што ќе објавам таму за giveaway-от, можеби ќе направам видео, но не сум сигурен, а сигурно ќе има на Инстаграм профилот, така да заследете ме, повторувам, Стефан Благадуса, сите со мали, и не заборавајте да ми ја лајкнете последната слика. Уф, колку е жешка. Исто така, пред да го започнеме видеото, доколку не сте сабскрајбнати на каналот, сабскрајбнете се сега. Значи, сега е вашето време, ви давам 5 секунди да се сабскрајбнете и да го лајкнете ова видео, а ние ќе ги читаме нашите хејт коментари или личностите што најмногу ги сакаме, или ти га хејтерите, луѓе. Имате 5 секунди да се сабскрајбнете тука на каналот и да го лајкнете ова видео во знак на поддршка, така да, ајде. Пет, четири, три, два, еден. Се надевам дека се сабскрајбнавте и станавте дел од нашата, како да наречам, фамилија, од нашите шеќерчиња. Да, да не заборавиме, вие сте шеќерчиња, а ние можеме да одиме со нашиот прв хејт коментар. Некој си Филип Коцев со мала буква на неговото презиме, првата буква од неговото презиме мала, Мал Коцев, вика вака. МН си кринс. Извини, јас знам дека сум МН кринс. Ете, луѓе, јас сум навистина МН кринс. Ама дечково е многу назад во времето. Дечко, ти си многу назад во времето и денеска изгледа не знаеш дека доколку не си кринж, нема да си успешен и нема да извадиш ни прегледи, ни ништо, ни утига, ништо, ништо. Така да, кринц, добре дојдено. Јас сум кринц, јас сум успесен. Одиме со вториот хејт коментар, луѓе. Бокане 25 вика: Хејтери драги, запирка, примете порака, две точки. Не ве рецкам. Наводници, три точки. Направил цела песна за нив. Со големи букви. Бокане, направив песна за да ви покажам колку не ве рецкам. О! Бокане, ил ти га го пративме по бурек. Јави се, Бокане, кога ќе донесеш бурек. Иди Амин. Морам одма да признам, чудно име, чудно име, тука мора да има нешто. Многу чудно име. На секое видео од овој кретен, прво дислајк, после гледање, срање у боја. Точно ситуацијава е за... Не, стварно, има срање без боја? Ме зачуди со ова, ја не знаев дека имало срање без боја. Значи, ако моето е срање во боја, твоето е срање без боја, тоа сакаш ти да го кажеш. Дечко, не е лошо ти да провериш што имаш јадено претходно. Од пиперките толчени. Христијан Галовски ни испратил некоја веб страница. Загрев.com.mk, вау. Ајде да провериме што значи тоа. Загрев.com.mk. Христијане, тука ми излезе твојот одговор што треба да го добиеш. А тој гласи вака. Ме боли таквото.com.mk. Христијан отиде да донеси малку зејтин, го пративме по зејтин, а има едно пакетче сончоглед, не е тоа лошо. Така да ќе го причекаме ние Христијан, не е никаков проблем, пошто после ова веројатно ќе се задржи. А ние одиме на следниот хејтер моментално, и тоа е Стефан Ангелковски си некој. И тој вика вака. Песнава за кур не ја бива. А па мене ми е мило што не ја бива за кур. Значи ја бива за песна, а не за кур. А извини, тебе за кур те бива? А, има тука нешто. Тука нешто гадно ми смрди. И додека сме сѐ уште тука, напоменувам, значи, многу брзо следува голем, голем giveaway од мене до вас, луѓе, нешто што е спонзорирано, јас решив да ви го дадам вас, така да, за да бидете учесници во тој giveaway и за да знаете што и како и кога и кои се правилата, заследете ме на мојот Инстаграм профил тука, Стефан Благадуса, не заборавајте да го лајкнете ова видео, сабскрајбнете се за да станете дел од нашата фамилија, на шеќерчиња, од благата фамилија, шеќерната фамилија. А ние можеме да го продолжиме видеото и одиме со следниот хејт коментар. Илти га, доаѓа од некој си Мартин ЕЗЗ, а тој гласи вака. Да бев на твое место, искрено, до сеа немаше од дома да си искачам. Искрено, во право си, жал ми е што не си на мое место. Искрено, дечко, стварно, жал ми е што не си на мое место. И во право си дека да беше на мое место, немаше да искачаш од дома кога ќе видеше песната на која ти пишуваш таков коментар. Тука овде каде што седам јас, колку спонзори повлече и какви сѐ работи донесе, дечко. Жал ми е. Јас пукам и рокам на битов страшен сега. Бегај дури можеш, не сваќај го ко шега. А новиот хејтер Green Star, тоест можеби е стар, не знам дали е нов или стар, ама тука му пишува Green Star, така да веројатно е стар. Се гледа влијанието од татко му Рубин Благадуша, запирка, турбо фолк рап, три извичници. Пари, пари, сакам многу пари, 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 носам Гучи, Долче и Габана, скапи фирми, тоа ми е мана. Мене ми е многу мило што го слушате татко ми Рубин, стварно ми е мило. Следниот Христијан Л вика вака. Направив 10 акаунти за да ја дислајкнам песната од сите нив. Посакувам ти да имаше исто толку мозочни клетки, немаше да дојде до ова. Дечко, а ти да имаше толку мозочни клетки, ќе беше свесен дека ти со тие 10 акаунти ми направи 10 прегледи. Фала ти, многу ти благодарам. И тука дошол некој питон, луѓе. Питон кој вика вака. Колку години имаш, брат, ти бе? Како бе ќе ебеш пички со ова? Леле, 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 леле. А не, не, брат, извини вака. Прво, ај прво ќе ти одговорам на првото. Имам 21, ама не, со ова нема да ебам пички. Ја ќе ебам пички со ова, ти текнува, мислам. Луѓе, тоа беше тоа од ова видео, се надевам дека ви се допадна, доколку ви се допадна оставете лајк, доколку не дислајк, не заборавајте сабскрајб тука, не заборавајте да го стресите тоа ѕвонче јако да иѕвони за да ви стигаат нотификации за моите нови видеа, пошто од сега се враќаме јако, барем две видеа ќе има секако во една недела. Гивавејот кој се работи за еден голем, да кажем така, атрибут, да кажем еден голем производ, следува многу, многу скоро, така да за да бидете навремено известени, заследете ме на мојот Инстаграм профил, тука сите, Стефан Благадуса, сите со мали, враќам и фолоу, да. Не заборавајте ме лајкнете последната слика од плажа, многу е жешка, многу е жешка. Како да не е жешка, имаше 40 степени фазла, може. Get up, down with the bass and down.